Овцарот што имал на главата рог. Чита Александар Станојков. Еден цар имал на главата рог. Саде мајка му знаела оти царо имал рог. Многу време се криел, никој да не го видит, арно ама дошло време што требало да викни бербер да го бричи и стрижи. Како што прилегало на цар, видел, не видел, викнал еден бербер, та го обрикол и го острижил. „Слушај вамо ти, бербере,“ му рекол царо. „Еве, јас ти се предадов и ти се кажав да ме видиш оти имам рог на главата. Немој никому да кажиш, оти веднаш ќе ти сечам главата, вака да знаеш.“ Му се поклони берберот и му се такса да не му кажува никому. Арно ама на берберо голема мака му беше, оти беше запрен да не кажува за царо оти имал рог. Денеска, утре, колку поеќе го бричеше царо, толку поеќе му се множеше мака во мислата за да кажи некому оти царо имал рог. Најпосле излегол од град надвор да се рашета. На маката згора видел една дупка, та влегол во неа и, од кога беше се испулил од секаде да не го види некој, и се наведил до земја, та му кажал на земјата оти царо имал рог и малку се оттушил за маката што ја имал. И секое бричење се така одел во дупката и му кажал оти царо има рог. Што рекле стари, секоја скришна работа ќе се јавит пред свето. И за вистина, од берберот кажувачката што ја кажувал во дупката на земјата, му излегле на мегдан. Еве како за чудење се сторило. Во дупката изникнале едни чудни трсти. Од кога се здебелија арно, беа и нагазиле овчарчиња и други деца, та беа се пресекле и беа си направиле шупелки. Секое дете кога засвирало со шупелката, гласот му бил на збор: „Царо има рог, царо има рог!“ Каква и да било песна или оро да сакало некое дете да направи со шупелката, се така свирала шупелката: „Царо има рог, царо има рог!“ Секој што слушаше, се чудеше оти така свират децата со шупелките. Многумина луѓе му се лутеле на децата дека свират така, да не нешто и чуле царо и да и биет. Арно ама, децата му кажувале право оти само шупелките свиреле така. Е, денеска, утре, од збор на збор, на царо во уши беше му пошло. Кога чу царо оти децата по сокаците си свиреле со шупелки оти царо имал рог, на големо чудо станал и беше си рекол со умо оти берберо кажал. Прати по него, та беше го викнал при себе и беше го прашал: „Абре, бербере, зашто ти да му кажиш на сио век оти јас имам рог? Нели јас ти реков никому да не кажеш, оти ако кажиш, главата ќе ти ја сечам. Ами ти дури на децата си кажал, та со шупелки по сокаци свират, оти јас сум имал рог.“ Кога чул тој збор берберот од царот, многу беше се уплашил и беше му рекол: „Честити царе, лели ме прашаш, право ќе ти кажам. Од кога ти го видов јас рогот и од кога ми рече да не кажувам никому, голема мака имав во мислата за дека бев запрен никому да не кажувам. Е, на маката згора излегов, честити царе, од град надвор и најдов една дупка, та влегов во неа и тамо на земјата кажав оти имаш рог. Е, на тоа место, честити царе, изникнаа трсти и од тие трсти направија овчарите и децата шупелки и тие шупелки свират така.“ Од кога чу царот тие збори од берберот, беше пошол сам кај дупката и беше пресекол една трска, та беше направил една шупелка и вистина така беше свирела. Е, тогај беше рекол царо: „Што не покрил Господ, човек не можи да скриет.“